Нема да биде изненадување ако полицијата заплени и до 100 тони марихуана, вели премиерот. Владата денеска ќе донесе одлука со која ќе ги задолжи институциите да се извршат проверки во други субјекти кои имаат лиценца за производство и одгледување на канабис. За проверките ќе биде формирана посебна комисија, најави Мицкоски, при заеднички увид на делот за пленетата дрога со министерот за внатрешни работи. Чекувам дека денес на седницата на влада ќе се донесе одлука со која што ќе се формира комисија и тим која што ќе влезе во повеќе правни лица, ќе го испита работењето и ќе констатира фактичка состојба кои се тие правни субјекти кои што работеле согласно закон, а кои се оние правни субјекти кои што не работеле согласно закон и го злоупотребиле или го изиграле законот. Се тоа кое што се случуваше изминативе денови има за цел да покажеме дека нема компромис со неправдата, нема компромис со беззаконието. Затоа како излегле 5 тони марихуана од Македонија и дали се точни информациите дека пратката била пломбирана и декларирана како друг вид стока. Премиерот рече дека нема такви сознанија. Опозицијскиот лидер обвини дека власта со обвинувањата кон нив прави дефокус, додека не одговараат на клучното прашање како незабележано поминала дрогата преку граница. Покрај сите гранични служби, царина, полиција, кој бил таму надлежен, гледале ли пратките, бараат ли документи? Тоа се 3 камиони, шлепери, 4, колку се тие за да помине 5 тона дрога. Се што се прави, и ако нека се испитува што го испитуваат. Волку запленивме толку, нека се види што е апсолутно. Ако има криминал, секој еден да одговара. Ама сето тоа се прави за дефокус. Никој не одговара од власта на главното прашање како 5 тона дрога завршили у Србија. Тоа е главното прашање. Со чија амин? Кој затворил очи на царина и во полиција?